При крај е првата фаза од реконструкцијата на Кумановскиот народен театар. Градежните активности се спроведуваат согласно предвидената динамика, а наскоро ќе се распише и постапка за вториот дел од реконструкцијата. За првата фаза Министерството за култура одобри 10 милиони денари, додека за втората се предвидени 12 милиони денари. Од установата посочуваат дека актуелната глобална криза ги покачи и цените на градежните материјали, па тоа им создава дополнителни потешкотии. Тоа се случи во најголемата пандемија и пред се ова што случува со војната во Украина, со зголемување на цените на градежните материјали, и сега сме навистина во една незавидна состојба и со тие услови, бидејќи градежната фирма има подпишано договор на едни суми, меѓутоа сега последниве 2-3 месеци тоа е зголемено 10-кратно, меѓутоа тие мора да ги изведат тие работи и мора да се заврши тоа како што е направено, како што е предвидено. Очекуваме дека успешно ќе заврши целата фаза, очекуваме повеќе пари за идната фаза, идната година, се со цел овој театар да се реконструира и да биде објект кој што заслужуваат кумановци. Комплетно се реконструира, значи се заголуваат зидовите, се зајакнува објектот, односно како што велат архитектите, што и проектантите, се укрутува објектот, бидејќи навистина ова е специфичен објект, бидејќи се наоѓа помеѓу училишна зграда, две училишни згради, многу е стар објектот и требаше да се направат многу мерења, многу подготовки, многу испитувања од Институтот за земјотресно инженерство и тоа ни зема доста време, меѓутоа се тоа мораше да се направи, се со цел, бидејќи објектот е од А категорија, мора да биде стабилен и мора да се запазат сите законски процеси и процедури. Втората фаза би требало да ја опфати кровната конструкција, да ја опфати електриката, термотехника и уште некои работи кои ќе бидат предвидени, се со цел колку финансиски средства има, бидејќи сега, како што реков, материјалите се многу поскапнати, а ние ги имаме само тие финансиски средства и ќе видиме колку ќе се вклопиме и што ќе можеме да направиме со тие 12 милиони кои ги имаме во моментот. Од Кумановскиот театар објаснуваат дека е направена санација и преадаптација на темелите, гледалиштето, сцената, канцелариите, помошните простори и кабините. Кумановскиот театар е на површина од 1200 метри квадратни. Станува збор за специфична градба која се наоѓа помеѓу две училишта. Објектот е предвидено да биде приклучен и на гасификационата мрежа. Моментално да, добре. Иде се полака, пошто имаше што е у статичари, у надзорници, пошто они со тие што одобруваат и забрануваат дали да се продолжи. Имаше проблеми со што путеше на две места што течеше кров, морава тој да испита и сега продолжува се да успее до сега до 31 јули да заврши со овој први етап. Течеше на се стране, почна да тече, фасадава се многу љупеше и парново на крај, више после 25 години, 30, према оној што се улаже и што се трудив да направив, треба да е многу боле за сви. И за администрацију, и за технику, и за сви. Надлежните од Кумановскиот театар се надеваат дека Министерството ќе одвои средства и за третата и четвртата фаза. Вработените и љубителите на театарската уметност изминативе 2 децении постојано алармираа за лошата состојба на објектот, изграден пред 50-тите години.